Турска со почетичката како ќе се реагира, дали ќе се бара пример со одобрението со работка бидејќи меди имунитет. Предложени се мерки на предпазливост. Во кој дел, како мерки на предпазливост? Пасош само или... Не. Одзимање на патна исправа, забрана за напуштање на престојувалиште и еднаш неделно да се јава во судот. Дали се прифатени тие? Утре ќе бидат разпитот на другите. Тврдевте, бете сигурни дека во аферата Регет нема вклучено политичар. Е, денеска гледаме на пратенички подпредседател на собранието е веќе осумничен. Вака. Во тој момент немавме никакви докази, нити сознанија, дека има вклучено некој политичар. Зборувам за тој момент. Потоа, каде ни одведува доказите, сосема друга работа.